Денеска свативме неколку работи од распитот на тужителот Вице Заев. Прво, дека истиот апсолутно е јавна личност. Нешто што во тужбата, а и неговиот адвокат на подготвителното рочиште тврдеше дека тој не е. Имено адвокатот кажа дека Вице Заев не е јавна личност и дека нема давано изјави во медиуми. Од моја страна беа презентирани негови интервјуа во медиуми и со самото тоа господинот Вице Заев призна дека е јавна личност. Кога сте јавна личност, мора да сте подготвени да трпите повисоко ниво на критика. И кога нешто ќе биде кажано за вас, имате два начини да одговорите. Да го потврдите или да го демантирате, ама никако да се тужите во суд. Тоа е основен постулат на одлуките кои што ги носи Европскиот суд за човекови права во Страсбур, како и на одредбите кои што ги имаме во Европската конвенција за заштита на човековите права, во Уставот на Република Македонија и во Законот за слобода на јавно изразување. Понатака, втора работа која што се утврди денес во ова рочиште е дека истиот е сопственик на повеќе компании од она што е познато во јавност. Имено самиот кажа дека е сопственик на две компании, за после тоа самиот да се демантира дека е сопственик на уште неколку компании, ама таму имал по, како што самиот карикираше, 20 и нешто проценти, што повторно го прави сопственик.